Хуманитарниот концерт „По патеките на Тоше“ синоќа беше реализиран пред поголем број кочанчани. Спортската сала беше претесна да ги прими сите оние кои сакаат да бидат дел од овој хуманитарен концерт. Тоше Илиев, момчето со големо хумано срце, и годинава покажа дека може да се реализира ваков концерт. Синоќашниот концерт го оценувам со една огромна оценка, бидејќи, како што можевте да видите, салата беше полна. Ми се оствари желбата и сонот уште еднаш да се заблагодарам на Тоше Проевски, а исто така и да помогнам на уште еден наш сограѓанин, би рекол да спасам уште еден човечки живот. Програмата течеше нормално, убаво. Од гостите настапија оние кои што ме удостоија со нивното присуство. Инаку, оваа прилика ќе ја искористам да се извинам и јас, еве, на сите мои сограѓани кои беа присутни на концертот за непосетеноста на пејачите кои беа поканети, а ги поканивме, но потврдија дека ќе дојдат, но не дојдоа. А благодарност голема на оние кои што присуствуваа, се разбира. Средствата од концертот се наменети за лекување на нашиот сограѓанин Методи Митев. Собраните финансиски средства од продажбата на влезниците од концертот ќе бидат уплатени на сметка на Методи Митев во некои од наредните денови. На концертот настапија познати музички групи и солисти од Кочани и регионот, кои покрај студеното време дадоа свој придонес во реализацијата на концертот.